Иако на прв поглед може да изгледа дека еден денар не претставува никакво богатство, не ја потценувајте неговата моќ. Денар по денар, со трпение и заштеда може да постигнете значителни суми. Сепак, она што ние го истраживме е она што за една паричка може да се купи во Берово. Еве што велат граѓаните на Берово. Во Берово може да се купи за еден денар само телефон и на касата да ти остават некаде за ситно по едно бомбонче, друго не. За еден денар во Берово може да купиш седум семки сончоглед. Еден денар не е многу, така ли? Два динара се многу. За еден денар во Берово што можете да купите? Една карамела. Купи? Ништо. Ништо. За еден денар може да си земе се. Зависи што ни треба. Пример? Пример, со еден денар јас, пример, кога ми фали за цигари да си купа, не ми дават цигари. Ако го немаш тој денар. Тоа значи за било што. Пример, ај, и едно коше може да си купиш за еден денар. Само жвака. Берово, што може да земе? Ништо не си нужи, ништо, ништо, да дат ни жвака нема. Знаеш што, за еден динар ни в клозет нема да приберат, не да купиш. Според тебе. Кеса, само кеса некаде. Добро. Една жвака. Некоја пандилка. Што може да се купи ли? Може една жвака да се купи. Ништо. За еден денар. За еден денар. Не може да, не мога да се сета јас што мога да купам. Е, ништо што може да купиш. Можеш ли да се мочиш? За еден денар. Питајте претседател, началник. Е, па, ништо од ништо, според еден денар. Не знам, не може да ми текне. Баш ништо. Само едно бомбонче. Друго? Или жвакичка. Што можете да купите за еден денар во Берово? Па јас мислам, за еден денар во Берово не може да се купат ни криви краставици. А, за еден денар може да си жал да се замисли. Ништо не може да купиш, секако. Катастрофа. Знаеш што, Берово може да земеш се за еден денар и без пари може да живееш. Прво што дишаш убав ваздух е без пари. И за тоа не се плашта ништо. За еден денар во Берово може да се најдат нешта што на прв поглед не може да се чини дека се значајни, но поентата е во тоа што тие се сѐ уште тука и можат да се купат. Така, на пример, во центарот на градот може да се купат џамлии, едно парче 1 денар, во сина, црвена или жолта боја. Може да се најде во некои продавници, обично во близина на каса или на видливо место, заглавени со цена. Освен џамлии, за 1 денар може себе да си дозволите и петнаесетина од една чоко банана и четвртина од една коцка Милка чоколада, која е доволна да го осетите вкусот, а да не се здебелите. Со 1 денар може да се залие една голтка Кока-кола, која мора да изнесува околу 20 милилитри. Во ретките продавници може да најдете и мастики за џвакање кои чинат само 1 денар. Навистина малку се, но сѐ уште ги има во Берово. Кога имате кивавица и ви фали марамица, по оваа цена можете да ја купите. Се разбира, ако продавачот е подготвен да ти даде едно парче, но тоа не е невозможно. За 1 денар може да си дозволите десетина листови на тоалетна хартија. Верувате ли дека сланина и кулен можете да купите за 1 денар? Скоро 1 грам, поточно 0,70 грама сланина и цел грам кулен коштаат точно 1 денар. Со тоа може да си земете и петина од едно парче леб. На пазар сигурно за 1 денар може да добиете една јагода, цреша или зрно грозје. Четири семки од тиква и осум семки од сончоглед може да се најдат по цена на денар. Иако овие се мали нешта и никој не мисли на нив сериозно, сетете се на реченицата од почетокот: денар по денар и полека ќе се соберат.